Поранишниот министер за внатрешни Митко Чавков останува во притвор во шутка одлучи апелација. Иако пред судиите тврдеше дека дал насоки за најбезбедно извлекување на пратениците на 27 април, судот ја одби неговата жалба за укинување на притворот. Освен него во притвор останува и актерот Владо Јовановски, водачите на протестите за заедничка Македонија Игор Дурловски и Богдан Илиевски, но и уште 8 други лица чии жалби ги разгледуваше апелациониот суд. Денеска на јавна седница судиите ја разгледуваа жалбата на притворениот пратеник од ВМРО ДПМН Сашо Василевски, кој ако побара пред јавноста да ја образложи жалбата, се примисли во последен момент и останал во келија. Аргументите ги изнесе неговиот адвокат Александар Новаковски, тој побара укинување на притворот или да му се одреди друга поблага мерка. Прекршена е постапката на одземање на имунитетот и судот мора да ја исправи таа грешка. Претресот на Василевски бил извршен незаконски и воопшто не се внимавало на презумпцијата на невиност. Тој не имал воопшто намера да бега, зошто ако сакал, тоа ќе го направил во изминатите 7 месеци. Вишето јавно обвинителство е против укинување на притворот, зошто се сомнева на бегство, и да влијае врз сведоци кои се повикани да дадат исказ. Разузнавачот Мунир Пејпик вчера тврдеше дека бил на задача во собранието и дека помогнал оттаму маскирана да излезе Радмила Шекеринска, која во тоа време беше пратеничка. Таа денеска не сакаше да ги коментира овие наводи, а како сведок во истрагата ќе ја каже својата верзија. На крајот на месецот јас сум поканета како сведок во предметот против човекот кој што ми ја зададе уствари најголемата повреда на главата, така што тогаш ќе првпат ќе ги споделам информациите. Меѓутоа, на вистина не можам да коментирам туѓи изјави. Испадна дека на 27 април сите не спасувале, а ние излеговме со крвави глави. Истрагата за насилствата од 27 април јавното обвинителство ја отвори на крајот од ноември, кога за терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста осумничи 30 на лица, меѓу кои 6 пратеници. На собраниските снимки кои протекоа во јавност се гледа како некои од нив ги отвараат вратите за толпата да влезе во собраниските простории. Од обвинителството вела дека во законскиот рок ќе се донесе одлука за покренување на обвинение.